prázdnikov, to sú prázdniny aj moje. На 109 годишнината. Велика, почитувам подпредседателе на владата Османи, почитувани министри во владата на Република Македонија, почитуван министер од владата на Република Косово, почитувана градоначалничке на општина Битола, почитувани градоначалници од општините од Република Македонија, Ваша екселенцио, поглавар на Исламската верска заедница, почитувам председателе на нашиот коалиционен партнер ДУИ, господине Али Ахмети. Почитувани представници на дипломатскиот кор, овде присутни, почитувани граѓани, почитувани мои сограѓани, добро вечер на сите. Ми представува посебна чест што сум поканет да бидам дел од оваа свеченост со која се одбележуваат 109 години од албанската азбука. Настан, којето исклучително значење за албанците, кога во 1908 година во Битола, за време на одржувањето на Конгресот на албанските интелектуалци, била донесена одлуката да се усвои современо и единствено стандардизирано албанско писмо. Денот на создавањето на албанската азбука има голема важност за сите албанци и овој датум се смета за еден од клучните настани во нивната историја. Со унифицирањето и стандардизирањето на азбуката, албанското писмо станува дел од рамноправните, модерно формирани европски писма и дел од различното богатство на светското културно наследство. Овој аспект е уште позначаен, имајќи предвид дека со чествувањето на денот на албанската азбука ја потврдуваме заедничката определба за почитување и за унапредување на етничката и културната разноличност, односно богатството на Република Македонија. Писмото и говорот се во основата на националниот идентитет, а нивните специфичности и особености се вткаени како карактеристични нишки на културната посебност. Но, во исто време, секој говор и писмо во себе ја кријат и потребата да не бидат изолирани и самодоволни, туку да воспоставуваат комуникација за разбирање, толеранција и соживот со другите. Прогласувањето на денешниот ден за официјален празник на албанското писмо е составен дел од јазичното и културното богатство на Република Македонија. Одбележувањето на културните вредности, датуми и традиции на сите етнички заедници, вклучувајќи и албанската, придонесува за просперитетна иднина и за благосостојба на сите граѓани на Република Македонија. Градиме едно и единствено општество еднакво за сите. Градиме граѓанско општество истовремено со почит кон етничките, националните, верските и културните разлики. Тоа е посебноста и суштината на нашето заедништво, кое се градеше со векови, што представува обврска за нашата заедничка иднина. Затоа сме горди и затоа етничката и јазичната раздоличност ги сметаме за наша предност, за наше заедничко богатство. Затоа велиме, кога денеска го одбележуваме и славиме денот на албанската азбука, заеднички го прославуваме и постоењето и сближувањето на повеќето културни традиции кои обстојувале заедно со векови во Република Македонија. Во оваа пригода сакам да упатам порака до сите граѓани на Република Македонија дека моделот за еднината започнува со почитувањето на сите заедници. Тој модел повикува да градиме држава и општество за сите, во кое културите ќе соработуваат, ќе се надополнуваат и меѓусебно ќе се збогатуваат. Почитувани сограѓани албанци, нека ви е честит денот на албанската азбука. Благодарам, Палиминдерите.
Ви благодариме, господине премиер. Фалем дери за Твизаев.